Не знам како да им се заблагодарам на мама и на тато зашто ме родија во овој град. Убав ми е и кога пече сонце и се варам во сопствената пот, а и кога е смрзнувачки студено во снежната веавица. А никогаш не си сам во Скопје. Сите сакаат да се дружат, со некого одиш на сладолед, со некој друг пак на чај или врел салеп во парк. Мене ми е најубаво во мај и јуни, кога цветаат липите и целиот град е обвиен во мирисен и ароматичен облак. Дрворедите се засадени уште пред големиот земјотрес, во 1963 година. Така, во јунските дождови, градот мирисе на чај од липа.